Промените кои се случија во нашата земја во однос на увозот на возила, од странство и зголемениот стандард и промената на навиките на граѓаните, придонесе за енормно зголемување на бројот на возила во нашиот град. Со зголемување автоматски се јави и потребата од редефинирање на сообраќајниот систем и режим во градот. Односно, стариот систем регулација на сообраќајот на раскрсниците со светлосна сигнализација, односно семафори, се повеќе се одбегнува, бидејќи создава застој и се повеќе се применуваат отворени решенија со така наречени кружни текови, кои не предизвикуваат големи застој и подобра регулација на сообраќајот создаваат. За таа цел во нашиот град се изградија повеќе кружни текови на најфреквентните сообраќајници во градот. Кружен тек Карпалак, вкрстуе на булеварот Гоце Делчев, улица Васко Карангелески и почеток на улица Јоска Јордановски. Второ се изгради и кружен тек Прилепски Бранители, вкрстуе на булеварот Гоце Делчев, улица Димо Наредникот или кај Судот. Трето кружен тек кај бензинската пумпа Мак Петров, вкрстуе на улица Прилепски Бранители Марксо и улица Мице Козар или во близина на поштата. И четврто окружен тек во близина на поранешната фабрика Солиднос, вкрстуе на Александар Македонски и улица Јоска Јордановски. Нема да престанеме тука со создавање на сите овие кружни текови, ќе продолжиме и понатаму во однос на сообраќајните решенија кои ќе ги понудат инженерите и проектите, и се планира изградба на нови кружни текови во нашиот град, кои исто така ќе го подобрат сообраќајот во истиот. Прво се планира, значи, голем кружен тек на мостот Табана, кој што треба да започне да се гради во текот на оваа година. На вкрстување на булеварот Гоце Делчев со улица Војводинска во близина на новата автобуска станица исто така е проектиран нов кружен тек. Ке се гради кружен тек и во близина на економскиот факултет, кај маркетот Тинекс, значи во централното градско продавачче и доколку дозволуваат условите кружен тек на центарот кај поранешната градска кафеана, односно централната раскрсница во центарот на градот. Паралелно со решавање на проблемите со сообраќајот во движење, градот почна да размислува и за решавање на проблематиката на сообраќајот во мирување, односно паркинг просторите, кој исто така многу важен сегмент во живењето во градска средина и важен фактор во формирањето на сликата за еден град. За таа цел на просторот на старата автобуска станица се изгради првата современа катна гаража во Македонија со капацитет од над 400 возила. Во завршна фаза е и градбата на втората катна гаража, односно комбинација на трговски центар со катна гаража, исто така од централното градско подрачје, во близина на градскиот пазар со капацитет од преку 200 возила. Се приспособи подземна гаража во рамките на Центарот за култура Марко Цепенков со капацитет од околу 30 на возила и со отворени паркинг места пред Домот на културата, значи прави една целина со капацитет од над 70 возила, исто така од централното градско подрачје. Прилеп создаде и платени паркинси, кои се осклопи работат во рамките на јавното предпријатие, по чиј пример почна и другите градови во Република Македонија. А освен Прилеп, Скопје, може би уште некој град, не знам дали воопшто и постојат други катни гаражи во другите градови, може би се во тек, меѓутоа знам дека Прилеп е предводник во однос на решавањето на проблематиката со паркирање во однос на Република Македонија. Во план е изградба на повеќе помали и поголеми капацитети монтажни катни гаражи над постојаниот паркинг простор на повеќе локации од централното градско подрачје во иднина, и тоа на просторот позади поранешната градска кафеана со капацитет од околу 200 возила, на просторот помеѓу поштата и новата општинска зграда со капацитет од околу 100 возила, на парцела на постојаниот паркинг пред Кам Маркет во близина на споменикот Карпала, капацитет од приближно 100 возила, и четврто исто така во план е и на парцелата изградба на катна гаража на парцелата на постојаниот паркинг пред Центарот за култура Марко Цепенков, капацитет од приближно 100 возила. Со овие зафати во голема мера би се ослободил центарот од градот, булеварот од паркирани возила, со кој во моментов со одлука од Советот стопанисува јавното предпријатие за просторни урбанистички планови. Во Прилеп платениот паркинг постои со одлука од Советот што од 2006 година, и со платениот паркинг во градот стопанисува јавното предпријатие за просторни урбанистички планови,
И да кажам дека дел од овие катни гаражи во иднина би се градели и по пат на јавно-приватно партнерство или како приватни инвестиции. Оделението за стопанисување со паркинг просторите во склоп на јавното предпријатие за просторни и урбанистички планови, односно со одлуката од Совет, на ова предпријатие му се додели и опцијата да стопанисува со платениот паркинг простор во градот. Значи, идејата за воведување на паркинг простори некогаш е не само кај нас, туку и во светот и во другите градови е некогаш грешно сватена. Основната идеја не е да се наплаќа од граѓаните надомес за паркинг простор. Основната идеја на платениот паркинг простор е да се дестимулира индивидуалното излегување со возила, на, односно поекономично искористување на возилата кој има некој друг ефект. Во последните години енормно се зголеми возниот парк во нашиот град. Со платениот паркинг простор покрај зачувувањето на животната средина, односно дестимулацијата да излегуваат со собствено возило, се средува и со собрачајниот метеж во градот, се стимулираат граѓаните да водат здрав живот, бидејќи не е се едно да имаш возило, да туриш гориво во него, да платиш регистрација и плюс да платиш надомес за паркинг простор. Сето тоа влијае на нашите сограѓани, односно не само на нашите сограѓани, секаде онаму каде што има платен паркинг простор. Овај модел не е земен, ние не го измисливне, тоа е земен од светските стандарди и светските градови каде што има енормен број на возила. Исто така, значи, еден од важните сегменти е со формирањето на платениот паркинг простор и форсирање на јавниот градски превоз, кој знаеме дека неколку години функционира во нашиот град и благодет гледат луѓето, посебно кои живеат во периферијата, бидејќи јавниот градски превоз ги опфаќа периферијата, центарот и најфреквентните патеки на движење, тоа се болниците, јавните функции и така натаму. Платениот паркинг простор има почеток на работа од 2008, некаде од мај 2008, и тогаш имавме само 40 паркинг места и само 20 вработени. Сега во моментот Оделението за стопанисување со паркинг просторот располага со над 1100 паркинг места распоредени во централното градско подрачје и периферните делови на централното градско подрачје и вработени се повеќе од 40 лица. По примерот на поголемите градови во однос на паркирање, градот е поделен во три зони, зона А, Б и С. Зоната А е централната улица, исто со одлука на Совет, централната улица, булеварот Гоце Делчев, со почеток од кружниот тек кај споменикот Карпалак, до маркетот Тинекс, тоа е централна зона и А зона. Сето другото во периферијата на покрај кеовите на улиците, покрај кеовите на градската река е Б зона. Сите останати паркинг места се во С зоната. Нормално и на доместокот кој се плаќа е пропорционален во однос на централно градско подрачје и периферија. Од март 2012 година начинот на наплата е осовремен, покрај граѓаните да имат можност да наплатат во кеш, е јавното предпријатие за просторни планови изработи собствен софтвер за можност на граѓаните да своето паркирање го наплатат по пат на SMS пораки. Значи, и исто изработена е корисничка апликација за Android телефоните, кој е достапен на Google Play Store, односно паркинг прилеп. Слободно можат граѓаните да проверат кај имат слободен паркинг, цената на наплата, висината на наплата и така натаму. Со одлука на Совет се изработени повеќе модели на наплатување, односно воведена е можност за бесплатно паркирање во трајно од 15 минути на сите делови од градот каде што има воведен систем на зонско паркирање. Обележени се околу 30 на паркинг места за лицата со посебни потреби, односно со одреден хендикеп, кој често нашите граѓани знаат да го злоупотребат и еве ја користам ова можност за апел. Значи, на лицата
обележани за паркинг со хендикеп, исклучително да паркираат возила кои му служат на лицата со хендикеп или се лица со во придружба на лица со хендикепирани. Бидејќи секое друго паркирање е злоупотреба на ова паркинг место. Се воведени месечни билети за паркирање на категорија правни и физички лица, повластено паркирање на станари кои гравитираат према паркингот, значи повластено паркирање со многу поевтина цена од околу 300 денари за прво и за второ возило. Месечен билет за паркирање на занаетчиите во старата градска чаршија, месечен билет за паркирање на вработените кои гравитираат кон одредена зона. Од оваа година по барање на граѓаните воведена и дневна карта, во една или дневна карта која важи за територијата на целиот град, тоа е дневна карта се купува и му важи само за еден ден. Со воведувањето на наплатата по пат на СМС се воведоја и гребки, паркинг гребки, кои е трета можност, значи имаме наплата во кеш, наплата по пат на СМС пораки, наплата со гребки каде што има датуми и кои се користат се повеќе и повеќе. Наредни планови во однос на платениот паркинг простор, градоначалникот ги спомна, но сепак и јас ќе ги дополнам. Значи, осовременување на системот за наплата и контрола. На почеток од 2008 година ние почнавме како почеток, како пионерска дејност ни беше ова. Имавме мал број средства, а и приликите ни налагаат да запослуваме што е можно поголем број на лица и мисијата на јавните предпријатија не е да прават некои печелби, туку да си ги задоволуваат собствените потреби и да ја зголемуваат својата функција. Сега, како што растиме, сакаме да го осовремениме, значи, паркинг просторот со паркинг рампи, паркинг сензори, паркинг метри и слично, со што градот би добил поурбан и посовремен лик. Бидејќи паркирањето не е само неминовна функција, туку и ја создава една урбана слика во градот. Засадување на повеќе зеленило или изградба на настрешници на постојните паркинзи и изградба на повеќе монтажни катни гаражи, тоа го спомнавме, над постојните паркинг простори. И тоа, позади, тоа се двоспратни, се мултиплицира површината која е наменета за паркинг простор. Тоа не е класична бетонска катна гаража, какви што сме научени да гледаме, кои ги имаме веќе во нашиот град и тоа две, за разлика од другите градови, мораме да се пофалиме. Значи, тие монтажни паркинг гаражи го мултиплицираат просторот на кој е предвидено паркирањето. Се предвидува таква изградба на таква монтажна катна гаража позади градската кафеана, која е предвиден простор и по детален и по генерален урбанистички план за паркирање. Монтажна катна гаража се предвидува да се изгради помеѓу новата, на паркингот помеѓу новата општина и поштата и изградба на паркинг, монтажна гаража пред просторот од Кам Маркет, на постојниот паркинг каде што паркираат таксистите, а има многу мал број за индивидуални возила, така би се мултиплицирал, а потребен е тој паркинг простор во централното градско подраќе. И последна работа, кој ние, а ношна е потребна, изградба на паркинг за тешки товарни возила, тоа ќе биде некаде во индустријската зона на периферијата од градот, исто многу потребен простор за, бидејќи тешките товарни возила немаат каде, освен на терминал и на некои случајни паркинзи кои самите собственици си ги изведуваат.